Околината е местото каде што сите се среќаваме, каде што сите имаме заеднички интерес. Тоа е единственото нешто што сите заеднички го споделуваме. Овој цитат на Лейди Бирд Джонсон, поранешна прва дама на САД, останува да одзвонува како аларм за сите што посегнуваат по животната средина или за оние што не се грижат доволно за неа. 24 отворено, побитола и Штип денеска е во Струмица, во обид да преслика загриженоста на луѓето во четвртата изборна единица по неколку годишна голгота и битка да не се дозволи отворање на рудникот за злато и ловица штука. Ставовите на кандидатите за пратеници ќе ги видите во вестите, а денеска во дебатниот клуб ќе ги имаме советниците од Обштина Струмица, од редовите на СДСМ Александар Ненчев. Добар ден, добре дојдовте во вашиот роден град. Значи, ви благодарим и за гостопримливоста. Од редовите на ВМРО ДПМН Владимир Ристов, советник. Благодарам на поканата, младен. Добре дојдовте во Струмица. Поздрав до вашите гледачи и честит светници на тие што го слават. Благодарам. Ѓорѓи Танушев, исто така советник од Стига Е и активист на Здрава Котлина. Добар ден. Добар ден, Марјан. Повелите во Струмица, гнездото на отпорот против родниците. Благодарам. И советникот од Босилово, исто така активист Стојан Велков. Добар ден, добре дојдовте. Добар ден, добро најдовме. Ова е супер прилика за нас активистите да се искажеме и пред јавноста и да им кажеме на политичарите како треба да биде нивното однесување, нивниот став во однос на рудникот. Благодарам. Голем интерес за денешната дебата и од страна на активистите, претежно од Здрава Котлина, кои што се тука присутни во публиката, ги поздравувам. Ние се наоѓаме на площадот во Струмица. Долги години трае оваа голгота, со успони и падови, се одржаа и референдуми, но имаме чувство дека оваа приказна не е завршена. Ненчев, зошто и како не може да се стави крај на оваа приказна? Малку сложено прашање, но најпрвим би сакал да кажам дека еве рудникот не е на територија на општина Струмица, нели, но сепак сме директно засегнати. Ја сваќаме и разбираме целата ова ситуација што трае и е актуелна некаде 7-8 години. Разбираме дека со право е на врвот на интересот на сите граѓани. Мора да го напоменаме ставот на нашата партија дека сме против отварање на родниците. Тоа беше и во вашата изборна платформа во минатите избори. Да, мораме да напоменеме, не можеме да го изоставиме фактот дека нашиот премиер Зоран Заев донекаде успеа да ја стопира цела ова приказка со отварањето на родниците. Не може да не напоменеме дека беше директно и во Иловица, во Штука, дека беа повикани и представници од фирмата која што треба да ги отвори родниците, представници од екологистите. Сме на тоа што сме, до кај што дојдовме, ставот наш е јасен, изречен. Се надеваме дека ќе остане така. Затоа понатаму се надевам дека ќе дадеме и повеќе обрадложени. Да, добро, имаш и контроверзни одлуки во меѓувреме кои што доаѓа, меѓутоа ќе ги расправаме во текот на дебатата, кои што не оставија доволен впечаток дека владата е решена да расчисти да стави крај. Како и да е, Ристов, ова ќе не заима, да речем, уште од предходната влада доделувањето на концесијата. Каков е сега ставот на вашата ВМРО ДПМН? Е јасен дека сме против отварање на рудникот Иловица Штука. И овој став се гради со новото раководство од председателот Христијан Мицковски уште во 2017 година. Ке ви исправам, ситуацијата со рудникот Иловица Штука е многу поодамна, од 2004 година, кога се подпишуваат договори за истражување од страна на владата на СДСМ, потоа во 2006 година. Но со менувањето на раководството на ВМРО уште во 2017 година ставот за рудникот Иловица Штука е дека рудник не треба да има, бидејќи
во кампањата 2020 година, кога бев и јас кандидат на листата на кандидати за пратеници на ВМРО ДПМН, претставателот Христијан Митковски во Иловица порача дека граѓаните на Иловица и Штука ќе одлучат дали ќе има рудник или ќе нема. Дополнително, подпретставателот на ВМРО ДПМН е и носител на четвртата изборна единица. Во 2023 година кажа дека е категорично против рудник во Иловица и Штука. Исто така, иако не е на нашата територија, кандидатот за градоначелник од редовите на ВМРО ДПМН, господинот Џандар Вошанов, во својата изборна програма беше со категоричен став против рудникот Иловица и Штука, а и голем дел од кандидатите за пратеници на ВМРО ДПМН во четвртата изборна единица имаат став против рудникот Иловица и Штука. За разлика од нашите политички опоненти, нашиот став е искрен и го градиме овие 7 години. Од страна на нашите политички опоненти, иако беше ветувано дека рудник Иловица и Штука нема да има, видовме дека на седница на влада се споија концесиите за рудникот Иловица и Штука, а министерката за труд и социјала, која денес е коносител на листата на Социјалдемократскиот сојуз, беше дел од оваа владина одлука. Добро, благодарам за сега. Седам да вам ќе имаат одговори, но да одиме до објаснување на проблемите. Долго време трае голготата. Вие долго време, многу силно гласно, да речам, успевавте да ги аргументирате или не успевавте вашите ставови за тоа зошто не треба. Колку сте задоволни од досегашниот начин на битка и од оваа статус кво ситуација сега? Па, вака, има работи кои што може да бидат и подобри секогаш, тоа не е спорно, но во крајна инстанца она што треба некој да го реши, очигледно не го реши. И затоа, еве, 7 години се бориме, протестираме, секој протест е се помасовен, а од друга страна, рудникот уште стои. Зошто стои? Просто поради корупција. Тоа е наједноставниот одговор зошто уште се занимаваме со рудник. Наместо се постапи по законите, како што се ние дозволуваме корумпирани суди, што предходно били збркани од американскиот амбасадор, да влијат секогаш на одлука на суд, на Виш управен суд, и да ја враќа постапката назад. Од друга страна, политичките партии, значи ние знаеме дека има поединци кои што внатре имаат интереси за таа работа, на куќето му викат држ, на зајакот бегај, и генерално тоа е сликата во македонското општество, најпластично кажа. Кога ние ќе се освободиме од сите тие лоши навики, кога ќе имаме глас не само на избори, него во сите денови, во целите мандати, не е само власта на народ во моментот кога дава избори. Тој што ќе победи, готово, тој е цар на Македонија, што сака ќе прави, како сака ќе прави. Не, треба се има предвид, зашто еве, ова спотаност, обзе што има во Струмица, во Струмичко, она што можам и мора да го истакнам, дека греганите, членовите на политичките партии, на сите политички партии, едногласно се против рудници. Тие неколку... Во неколку корумпирани... Против сите што се дојде... Епа да, тоа е парадоксот. Така, тоа е парадоксот. Парадоксот е тоа што ги слушаме политичките елити кои што во нив има корумпирани луѓе кои што имаат интерес од рудникот. И тоа е многу лесно... кога ќе се реши, се друго си паги во вода. Затоа што се што треба да направиме да поставиме по законите. Закон за минерални суровини, како што е, закон за концесии, готово, завршено. А не да измислуваме нови и нови работи, приказки, па не знам што, не знам како. И тоа од предходно корумпирани суди, што знаеме дека били. Господин Велков, вашиот став однос на ова што се случува еве толку многу години, заедно ја водевте битката, еден дел од аспектот го истакна господинот Танушев, меѓутоа се чини дека е уште повеќе слоено тоа на што можеме да замислиме. Дали е се само битка за профит? Според тоа, како се води цела работа од страна на концесионерот и кои се сите луѓе вклучени од трите најголеми партии во Македонија, изгледа според нив дека е така.
Но тука имаме ние друга приказка. Ние имаме друга страна. Имаме страната на вистината. Што е тоа што нас не засега? Нас не засега тоа што ќе изгубиме, што ќе го изгубиме гнездото за живење. Ако политичарите кои може да одлучуваат, размислуваат така, и ако во нивните партиски структури се генерира таква сила и таква енергија, за да оди бидат, за сите тие да сватат дека лично се засегнати и нивните роднини, пријатели, другари, оваа котлина е засегната, тогаш ќе престанат да си ја префрлат топката еден на друг, туку тие оригинално ќе генерираат енергија за спречување на тој рудник и практично против отворање на рудници кај што не му е местото. Тоа е тоа што може да ги сплоти и политичарите, и народот. Нам ни е веќе преку глава од тоа да се разбира, тоа се има и свој позитивни страни, да се актуализира прашањето за рудникот само пред избори. Ние бараме од партиите, од тие политички големи чинители и од луѓето кои се во партиите и оние кои не застапуваат, да слушнат и да увидат која е вистината за тој рудник и да со сите сили таму кај што можат да генерират енергија да се сопре тој рудник. Затоа што тој рудник нема да загадува ни по партиска основа, ни по етничка и така натаму. Ако тоа, како човек, секој представник на народот, него свати, тогаш тој не заслужува да биде представник на тој народ. Во однос на загадувањето на животната средина, мора да бидеме многу ригорозни и многу предпазливи, затоа што ако профитот е тој што моментално не води, дај да размислиме после 20, 30, 50 години нашите идни генерации како ќе живеат за сметка на тој профит што го трубат, а што не е толку многу голем од рудниците. Така да, мојата главна, односно главното барање од отпорот против рудникот е малку посериозно да си стават прст на главата оние кои што се чинители, оние кои што можат да ја сопрат постапката која и така веќе е незаконски и секако концесијата истече на неисполнети услови, да се одземе до крај, да се заврши прашањето за Иловица Штука, но по принцип да се разбере дека тоа треба се генерира на секаден из цел југоисток, па да не кажем цела Македонија. Господин Ненчев, споменавме дека владата ги спои концесиите пред, тоа беше летото минатата година, после тоа ја поништи таа одлука. Зошто дојде до овој, да речам, еден сериозен потек кој што може би покажа дека владата не е доволно ангажирана за тоа да го спречи отворањето на рудниците? Прашање кое се однесува до владата, не е ли? Ние сме тука локална самоуправа, но според мене сигурно има некои законски последици што сето тоа се случи. А како влада нели одговорни се за нивните постапки, и пак се повторам, сигурно поради некои законски последици, а ставот на локалните власти... Не гледам какви законски последици, бидејќи после тоа ја поништија таа одлука истата. Па... Добро, вие сте и правник, колку што знам, па предпоставувам можете да разберете каде бил проблемот. Или, навистина, немаше доволно јасна политичка волја за тоа што да се прави? Може би и тоа да има нешто. Од друга страна, колку што сум запознат со цела во ова приказка, да ја кажеме, односно проблем што се случува околу нас, беше со Управниот суд. Ако не се лажем, имаше една одлука, па после друга, па имаше спојување на концесија, па после имаше со акции влезе наша фирма, па по договор не е така како што е, па затоа предпоставуваме раскината тоа концесија, спојување на концесијата. Сето тоа се сведува на законските одлуки. Добро, дали е советник, советничката листа, да речеме, на Обштина Струмица, ќе донесе еден јасен став со кој што ќе побара од владата, било која и да е идна сегашна влада, да едноставно стави крај на ова? Да. Сето тоа ние дури го сторивме август месец беше 23-та година, донесовме едногласна одлука на Советот на Обштина Струмица,
не можам да не кажам дека и градоначалникот има јасен став околу тоа прашање. Изгласана е таа одлука. Со тоа што сега на претходното прашање мора малку да му реплицираме на колегата советник, бидејќи додека ние бевме и на протестот организиран од екологистите, каде што имаше и две министерки, едната беше за екологија, каде што беше свесна дека ќе биде, нели, дури и малку умаловажена, беше присутна, со тоа јасно искажен ставот на нашата политичка партија, додека во соседна општина, каде што директно е вклучена и се наоѓа концесијата на таа територија, мислам дека е председател на Совет, имаше скандалозно однесување, дури беше и нападната од негова страна активистка на еколошко зражење. Од чива страна нападната беше? Од председателот на Советот на Босилово. Мислам дека беше така, ако не се лажам. Веројатно знае советникот од Босилово. Да, и може да ми потврди за тоа, ако е така. Не... Разговарайте, после јас ќе си кажам. Со тоа сакам да се повторам, да го истакнам срсто нашиот став, дека од сите наши кампањи што сме ги имале, сме против рудникот. Пак ќе се наврнам на колегата, малку сега ми е и чудно тоа, бидејќи на секоја кампања менуваат ставови, каде што примерно, еве, тогашниот вика председателски кандидат Ѓорги Иванов на 31 март 2014 година од Босилово посочи дека е почната и е реализирана реализацијата на проект за отварање на рудник за злато и бакар во Иловица, што ќе допринесе за развој на овој регион. Мора да напоменам дека нашиот став е ист, сврст, сме против и се остануваме на тоа и нема да го менем. Добро, Ристов, предпоставувам дека во иднина, бидејќи веќе рековте дека сте секако против отворање на рудниците, со кој акт тоа ќе го спречите? За да се спречи отварањето на рудниците, прво е потребна правосудна реформа во судскиот систем во државата, бидејќи институциите се заложници на оваа влада на СДСМ и на ДУИ. Управен суд е заложник, Вишиот управен суд е заложник и додека имаме такво правосудство со 3% рейтинг, првин треба да почнеме од таму, за да можеме да дојдеме за раскинување на овие договори. Што се однесува до... Нали е некоја една влада на ВМРО ДПМН да плати 500 милиони евра одштета на Euromaks ресурси? За одштетата може би ќе дискутираме повеќе, колегите имаат повеќе информации. Мислам дека договорот се уште го немаме видено, или јас лично го немам видено договорот, не знам дали се крие или е објавен. И истиот од кога ќе го видиме, тогаш можеме да разговараме. Што се однесува до прашањето на колегата советник за владата и спојување на концесиите, требаше наједноставно да одговориме дека СДСМ е заложник на ДУИ во владата и работи под диктат на политичката партија ДУИ. И оваа одлука за спојување на концесиите и објаснувањето дека станува збор за манипулација, а потоа никој не презема одговорност по истата, народот ги казнија на овие избори каде што изгубија со огромна разлика. Сметам дека и ова прашање е дел од изборниот резултат на СДСМ, што се однесува до ставот на поранешните раководства на ВМРО ДПМН. Уште на самиот почеток кажав дека ВМРО ДПМН од 2017 година, од тогаш кога функционираат друженијата, ако не мислам, го следи ставот на граѓаните во овие неколку населени места. Не, дали ова прифаќа се дистанцирате и од ставот на Ѓорги Иванов и од Ѓорги Иванов? ВМРО ДПМН го прифаќа ставот на претходното раководство. ВМРО ДПМН го прифаќа ставот на граѓаните од 2017 година што го имаат во Штука и во Ловица и од овој момент гради став дека е против рудник. Тоа дека сме против рудник се докажа и на масовното присуство на членови на ВМРО ДПМН на протестот од рудникот. Во структурата на ВМРО има активисти кои се дел од еко здруженијата и имаат фрстав против структурите
во рудникот. И Општина Ново Село, ние како советници, например, можеме да донесеме акти во самите Општини. Општина Ново Село, каде на која територија се наоѓа рудникот, прва донесе одлука и тамошниот председател на Советот Петар Марков, први застана во делот во борбата против рудниците, бидејќи на општинско ниво толку можат да направат, за разлика од 7-те години владење на СДСМ на државно ниво, кога наместо да се укине оваа концесија и да се стојат на зборот, концесијата не само што ја кина, туку проба да ја спојат. Добро, благодарам. Тука ќе имаме вклучување од публиката. Еве, јас ќе ви го подадам мојот микрофон, повелете. Најпрво да ви се представам, јас сум Костадин Ристоманов од Здрава Котина, иначе актуелен член на Советот во Општина Ново Село, советник. Не можев да се воздржам, а да не ги прекинам двајцата соговорници од ВМРО и од СДСМ, затоа што сакам да апелирам дека овој проблем е заеднички и мислам дека треба заеднички да го решаваме и не можам едноставно да бидам да не реагирам, да не предизвикува тоа кавга и поделба, туку тоа праше треба да не сплоти сите, бидејќи никој не го дише воздухот на СДСМ или на ВМРО. Воздухот, почвата, се е заеднички, заеднички ни е проблемот. И не треба така да се поставува, а сега да се надпреваруваме, да се надмудруваме кој кога дошол, како било, шо било. Ајде да заборавиме. Тоа е несреќен случај, според мене, а ако имаме некој пат правна држава, ќе се утврди дали имало и некои други идеи, коруптивни и така натаму, но до тој момент ние треба заеднички да го решаваме проблемот, затоа што ние не сме го решили до сега заради немањето правен систем и правна држава. Документите се толку чисти, толку јасни, никој не треба се плаши од плаќање на пенали или не знам какви казни на меѓународни судови, затоа што ако они беа толку чисти, ако беа толку до сега, веќе ние ќе бевме донесе до таква одлука, ќе ја добивавме и така натаму, да не плашат они, што викаме ние деца, да плашат со тако да претат. Туку, едноставно, да апелираме сега, моментално, на сите наши чинители во власта, поготово тие кои што ќе имат мандат за правење на влада, они да постават услов. Прво, да нема рудници, а за да нема рудници, вториот или првиот услов нека биде правна држава. Се ќе се реши ако имавме ние правна држава, не сега во последните 5-6 години, туку да имавме правна држава уште на почетокот. Се ќе беше решено, затоа што тоа е правен проблем. Не почитувањето на законите, не почитувањето на роковите, не почитувањето на договорите, немањето кој да ги актуализира и да ги реши, пинг-понг топката виш управен управен суд, владата, второстепена комисија, едно друго, тоа ќе оди до бескрај. Но да ви кажам уште само тоа, да не должам, сите заедно кога ќе го решаваме тој проблем без да се обвинуваме со Ѓорѓи Иванов, и јас мислев како него дека ќе биде добро тоа, дека ќе имаме рудници, што ќе го обвинуваме ние кога, и јас така мислев додека не се запознавме со реалните проблеми. Да престанат големите корпорации нас да не третират како колониална земја, бидејќи таков е нивниот однос. Бехтел и Енка е најдобар пример. Само заедно можеме да се избориме против тоа зло, да кажеме, и такво маловажување. Која смисла Бехтел и Енка велите пример дека е? Па, тоа што притиска во владата да донесуваме како влада закони кои што ги нема никаде. Што не се сменија, мислите, што успеавте делумно да спречите? Да, на тоа што такво, они така не третират, они се силни, ние ги знаеме проблемите на политичарите, на нашите представници, и ВМРО, и СДС, и сите други, кај што и они се притиснати од таквите големи корпорации, од големи држави и така натаму, но ние како народ, ако сме заедно обединети, ние ќе стоеме за сите таквите политичари, а они ќе се бранат со нас, и така проблемот ќе биде решен. Ние треба да поставиме црвените услови. Првиот црвен, таа црвена линија која не смее да се помине, е сите заедно,
се ако дојде од албанскиот блок, поготово ако дојде Дуи да биде дел од владата, ние, кои да сме тие, ние СДСМ или ВМРО, треба да поставиме првиот услов. Рудник не и правна држава. Ако сакаме да има, ако не, нема да имаме ништо. Благодарам. Добро, благодарам. Согласни се партиите за еден ваков консензус во однос на прашање кое што е може би од едно животно значење? Потребна ни е правна држава. Бидејќи овие 7 години видовме дека од правна држава не остана ништо со најниска доврва во правосудниот систем и потребна е таква реформа во судскиот систем, за да можеме после да ги решаваме и другите работи. Бидејќи без правна држава, ќе не можеме ништо да смениме во самата држава. Добро. Не може да не искоментирам се, дури малку ми доаѓа, се извинувам, но и смешно. Точно е, нели, рейтингот, процентот на доврба е 3% во правосудството, но сепак ние доваѓаме од локална самоуправа, од локалната власт, која што е првиот бедем на удар на народот, нели, шо велиме. Не знам зашто толку колегата го критикува правниот систем, за среќа или за жал сум дел од него. Еден многу мал дел и има едно нешто се вика презумпција на невиност. Како и да е, голем дел од нивните до вчерашни сопартијци ја искористија таа негативен процент што го има судството, нели, па добија пресуди какви што се, и се уште не можам да сватам зошто куќата почнуваме да ја градиме од кровот, а не од темелот. Ајде да најдеме причината зошто е дадена првично таа концесија. Кој ја дал таа концесија? Да почнеме од таму. Не може да кажеме не важи. Не може цехот на крајот да го плакат граганите, јас да го плакам. Моето дете да се задужува со кредити за да плаке на некој си авантурата што си ја направил за тој рудник. Пак ќе се повторам по не знам кој пат. Ставот наш е јасен. Сме против, сме били и ќе останеме против. Тоа го докажа премиерот наш Зоран Заев. Не даде да се отпочне отварањето на рудникот. Добро. Танушев, имам впечаток дека и активистите, а еве и партиите, особено во предизборно време, се обидуваат да ја на некој начин мистифицираат или можеби и сатанизираат улогата на инвеститорите кои што ги прават рудниците. Дали е тоа намерно или верувате во тоа? Бидејќи, например, еве слушав едно интервју на Морган Вин, директор во Euromax Resources, и вели дека, вика, ние многу години работевме на изготвување исцрпна еколошка студија со ангажирани бројни меѓународни врвни консултанти на изработка на документ во кој се изложени влијанијата врз животната средина. Документот има над 200 страници, а не верувам дека повеќето луѓе ниту ја допреле, ниту пак ја погледнале ова студија. Дали вие, еве, например, сте прочитале што пишува во тие документи, за да може би се уверите дека тие еколошки проблеми не би биле толкави колку што сега ги представувате? Ова е одлично прашање. Баш поради тоа што, еве, јас лично ги имам прочитано не само тие студии. И анексите на студиите им ги има прочитано. И предходно се што имат пишувано Euromax во предходните 10 години. Но не е само тоа. Имам читано и технички документи, буквално се што имат продуцирано и што е скриено од нашата публика. Затоа што гледавме ние од регулаторен сајт од Канада, се што имат пишувано. Е, сега, има тука многу дискрепанци. И ние пробавме со нив да дискутираме во јавност. Пред 5 години некаде, на локална телевизија овде, ТВ ВИС, имавме јавни соочување со нив. Баш со нивниот технички директор сега, што е Патрик Форвард, и тогашниот Варшан Гокушин беше генерален директор. После две дебатни емисии, вака очи во очи, тие престанаа со незадоаѓаат. Затоа што најголем проблем се точно нивните студии. Прашите ме што сакате да... Ние ги прашуваме, луѓе, дојдете на дебата, се бегат од дебата. Зошто? Затоа што овде што го има овде, ова се нивни студии. Па како они ќе... Еве ја целата студија. Ова е целата студија, еве ја студијата. Ама тоа не е само, има и други, значи има многу. Замислете, во 2011 го прекршуваат Архускиот договор, конвенција, се извинувам,
и бараат студијата за влијање врз животната средина да не биде достапна на јавност. По кој закон е тоа? По кој закон некој бара и добива студија за влијање врз животната средина да не биде достапна? И ден денес не е достапна. Па они долагаат, па ќе не сме... Хајде, еве, јас ќе прашам вака. Едно горливо прашање. Во студијата НИМНА, конкретно, имат наведено дека ќе мора да се чисти киселина, што ќе избира со 20 литри вода во секунда, издашност од дупката што ќе се наполни при копање. Таа киселина ќе треба се чисти со одредени средства. Они ви консултантот од Англија и Шумберже имаат напишано дека мора да се користи активни средства, затоа што над 50% од карпите таму ќе генерираат природна киселина. Им вика, но они велат, еве пак ќе го цитирам интервјуто пред неколку дена беше дадено еве за нашата телевизија, вели посветени сме на нешто што веќе го разгледуваме, примена на методата на суво одлагање на нема без за сега зборам за уште на самото копање. Аха, не сме ни стигнале да, до суво методи. Јас изгледа избрзо. Значи само тој дел сега првиот го кажувам, ние имаме многу нешто што да кажеме, но тие бегат од нас. Зошто не се соочат еве вака на како сега што зборуваме? Ние од никој не бегаме, тие бегат од нас. Ева ќе прашам. Значи при самото копање ќе се формира тоа таложно езеро што ќе има pH вредност 3 да речеме, pH вредности тоа е силна киселина. Тоа ќе избира, ќе влегува во реките, ќе треба да се чисти во наредниве 300, 500, 600 илјада години. Со 23 во секунда. Кој ќе ги плаќа тие пари? Затоа што според американската агенција за екологија ЕПА, такво чистење со активни методи кошта 2 милиони долари годишно. Евромакс може ќе ги плаќа тие пари додека се тука. Но кога ќе заврши рудникот после 20 години ќе се заминат, јас ќе се прашувам кој од политичарите овде од партиите ќе се согласи да плаќа по 2 милиони долари само за чистење во наредниве 500 години. И која е профитабилноста? Тоа е како да имате сега здрав бубрек да ви го извадат и да ве натерат цело време да одите на дијализа и да плаќате таа дијализа. Ова ли е тој профитабил? Хајде ќе збориме, еве некој одговор тој инстава. Има и други прашања. Тоа што они уствари пробуваат да наметнат некој наратив дека еве не сме читале, напротив, ние цело време им зборуваме, ќе ви покажеме колку пати имат покани за дебати, јавно тие бегат од нас. Добро, Велков. Јас мислам стварно дека тоа е една од нивните први тактики да не направат нас неписмени и нестручни, а еве су убаво пишува оцена за влијање живот на средина Euromax Resources проект за Бакар и Злато и Ловица. Од каде на нас толку информации и капацитет да ги измислиме сите тие работи? Овде стои, еве, проектот ќе покрива површина од околу 500 хектари во рамките на концесски простор од 1500 хектари. Факт што го кажуваме постојано. Ќе има флотација, ќе има лужење. На која страница да отворам од оваа резиме, можам да од оваа како се вика студија, можеме да најдеме работи кои се штетни за животната средина и навистина се впишани од нивна страна овде. Но се симулираше дека тоа не е, дека тоа чим е издадена таа оценка за влијање на животната средина веќе е поминато. Не е тоа поминато, тоа никој не обрнал внимание што треба и на јавните расправи и луѓето стручни кои минало низ се било така нели убаво запаковано за сето тоа да помине. Ние немаме друг извор освен нивните студии. Ние се запознавме со преку заштетноста на рударството, за техничките работи, тоа, преку нивните студии. Тоа е компанија која што котира на бирза, како што велат, која што се грижи за еколошките стандарди. Повторно ќе речам, дали сметате дека може би правите понекогаш баук од нешто што и не е толку страшно? Нема, не може да правиме баук од нивните информации. Разбирате ли зашто зборуваме? Ако вие ми кажете мене, еве ова, јас ќе правам овде, јас го читам вашето резиме и велам, па чекај, тоа не е окей да се прави овде. И вие велите не сте го напишале тоа. Тоа е класично. И би сакал повторно да кажам во однос на луѓето што седиме овде. Луѓе, ние живееме овде. Никаква политика, никакво минато нема да ве спаси, никакво префрлање на топката нема да ве спаси ни вас ни нас, доколку сериозно не се зафатите со проблемот. Проблемот треба да се засукаме ракавите. Добро, вие имавте забелешки на однесувањето на партиите во изминатиот период? Да, затоа што тие се однесуваат како посматрачи, како надгледувачи на целото. Само прибираат информации и така градат став. Стават, како што реков на почетокот, треба, доколку прибирате информации и абсорбирате, досега за 7 години борба би требало да направат голема база на податоци со кои сите
партии ќе генерираат една енергија да се сопре тоа зло. Тоа е се што сакаме во однос на, на загадувачите. И тоа е се што бараме постојано. Зошто се односуват, пред малку кажав, зошто не се актуализира постојано прашањето? Зошто сите структури кои имаат, кои се на функција, или сите значајни партиски структури, или сите луѓе кои се во партиите, а се против рудници, не бидат слушнати и да ги насочиме силите кон затворање на тој рудник? Како што кажа Ѓорги, проблемот е во корупцијата и во таа тактика на, тие рударски корпорации да влијат на секој можен начин и во, највисоките политички ешелони и во, најниските средини. Со подкуп, со корупција. Така функционира. Ти имат одбор на директори кои кружат на секаде низ сестрински фирми кои се менуваат постојано. И целата тактика, стратегија... Добро, вие имате докази за овакви наводи што ги споменувате. А имаме како структурата... Кога ќе речете корупција, тоа е сериозно обвинување. Мислам дека треба и да го аргументирате, а не само да кажем, зошто ако утре ќе заличите на некои од партиите кои што се обвинуваат секојдневно за криминали, а не даваат докази. Ќе ви кажем што е аргументираноста на тоа. Зошто ако управен суд донел одлука таксативно наредени 2-3 страни да се спречи тој процес и да се одземе конечно концесијата, потоа пак тој истиот управен суд ја уважува жалбата на, Euromaks, но не кажува да се спојат концесија. Затоа, кога ќе бидат суд, ќе ги прашаме, да. Сакам да кажам, има факти кои зборуваат за тоа дека треба се заврши тој проект. А зошто не се завршува, ние само нели гледаме какво ни е обштеството и кои структури влијат и как, на кој начин се спречува затворањето на тоа. Еве конкретно само за допоно. Што мислите, ова студија е одобрена од Министерството за животна средина? Во 2016. И они ја референцират ова студија. Не е одобрена. И ова е една од причините зашто не добиле дозвола за експлоатација, што понатаму подразбива според закон за минерални суровини максимум 4 години за метални суровини од моментот на издавање концесија. Ако не добијат дозвола за експлоатација, се одзема концесијата. Тоа е изрично наведено императивно во законот. Ние не си почитуваме законите. Денес 2024 година ова не е дозволена. И нема ниту една дозволена студија за еколошка средина, оно што го зборува директорот, па да барат нешто друго. Само ова не е дозволено. Што останало за другите работи? Така што манипулациите се големи. Од друга страна, еве конкретно ќе го спомнам со име и презиме. Арлин Закири, адвокатот на Euromaks во канцеларија Ленски, тој беше бивш министер во владата на Гуревски, што е сега нивниот адвокат. И беше наплатен спиток на Теута Арифи во Тетово, пред локалните избори 2021. Алин Закири има и такако виски ревации со ДУИ, особено со од кога главниот финансиер на ДУИ, фамилијата Дестани, влезе во Euromaks ресурси со 25%. И сега си имам прашање. Што бара фамилијата Дестани да дојде во Струмица и да се сеќаваат со премиерот Заев? Па потоа дури влегува во финансиска транзакција да влезат со акции во родник. Значи имаме, имаме работи кои што отворено се сомневаме. А од друга страна, како е можно секогаш кога судија во Виш управен суд суди за Euromaks ресурси, секогаш тоа да биде супхија хупи, и секојаш да паѓа предмет. А знаете дека Супхија Хупи беше кадар на ДУИ, американското амбасадор Джейс Бели го натера да се даде оставка поради криминал во ДУИ, во ДИК. Така што јасни се работи. Оно што не е јасно до кога ќе ги трпиме сите овие глупости со цел да им угодиме на некои поединци во политичките партии. Не се политичките партии корумпирани, поединци се корумпирани таму и тие ќе се на високо ниво елитата. Добро, благодарам за сега. Имам чувство дека имам чувство дека државата се плаши од арбитража и некако не оди до крај. Дали го делите и вие, Ненчев, истото чувство? Ненчев. Сега ќе ми просите, но ќе се овртам директно на Батудине и мора да спомнам дека го поддржувам от тоа што пред малку го рече. Еве сите кажуваме, се иземам јас од тоа, нели што кажавме, дали е судството корумпирано или не, бидејќи не знам, не можам да тврдам од тоа. Дали е така или не, не знам, но на арбитражните судови таму нема ВМРО, нема СДС, нема здрава котлина. Си има суд, нека да се решаваат. Дури
пак ја спомнам го делам мислењето, ако е било така, зошто до сега веќе не се поднеле тужба? Да, нели, сепак ја најавуваат тужбата, меѓутоа се уште не е понесено. Па нека да поднесат да видиме, а мене ми ќе ми е најжал и најмака и воопшто нема да се согласам сам со тоа, доколку изгуби нашата држава на арбитражниот суд, ние, еве јас, граѓаните, да го плакиме цехот за тоа. Па, но тоа така ќе биде ако така се случи, тоа нема друго, да нема се... друго како да се плати. Да, така, апсолутно сум согласен, но си има судови, си има инстанци. Дали здравијето има цена, сега, и тоа е прашањето. Цена нема за тоа, знаеме и сите сме свесни. Сите живееме под оваа парче сонце, нели, на оваа мала земичка тука и сите, ако тргнеме, ако не, роднени у најмала рака ќе излеземе сватовци, нели, шо се вели. И сите треба да се бориме за тоа да си го заштитиме тоа под неби. Мора да спомнеме тука дека инвестираме во земјоделието. Имаме и предпрограми, години и години инвестира во земјоделието, подговувајќи го нашиот земјоделец за европскиот пазар, нели? Кај што таму стрикто се забранети пестициди, прскање со тие земјоделски, како се викат, нели? Не сум стручен да ги кажем. А не пак се да отвараме рудник, и ако е така, како што кажува колегата Танушев, нели, колегата од Советот од Босилово. Абсолютно не се слагам со тоа. Значи, добро, повторно ќе речам, имам чувство дека владата постојано ја одложува одлуката цело време. Дали е ова, а и предходно. Ристов, имате некој коментар тука или? Сакам само да кажам дека на екоактивистите, и преку глава од политички прекупување и се согласувам со нив кој е крив, од каде почне, што почне. Што ќе направиме? И што може да се направи овие години? Може да се направи само доколку судството биде реформирано и од тој момент натаму да почнеме да ги видиме договорите, да видиме на државата дали одговара да оди на арбитража, спогодба. Во никој случај, бидејќи доколку сега се одлучи за спогодба помеѓу актуелните собственици кои се блиски финансиери на СДСМ и ДУИ, спогодбата нема, сметам дека нема да биде во корист на државата. Благодарам. Прашање имавме од публиката. Да. Повелете, дојдете само, еве, овде, бидејќи со микрофонот, повелете. Вака сега, мора да престанеме да ја префрлуваме топката од еден за друг. Значи, проблемот е многу јасен и многу дециден. Корумпирани политичари и корумпирани судии. Уставен суд, се извинувам, во управен суд, членот на управен суд е член на ДУИ. Финансиерот на ДУИ е сега главен акционер во компанијата. Значи, најголем проблем е кај ДУИ. И тоа мора да престане. Мора да се направи ревизија на овие договори, да видиме што се случило таму. Најголем проблем се ДУИ во државата. Тоа од мене. Благодарам. Ти извинам да се представите само? Јас сум Миле Цеков, од движењето Знам за наша Македонија. Сум носител на избор на единица 4. Ги следам овие случувања со Здрава Котлина и актуелните проблеми околу отварање на рудникот. Значи, нашиот став е многу јасен. Нема отварање на рудници, но мора да се испити ова со управниот суд и со финансиерот на ДУИ. Добре. Благодарам за прашав. Друго прашање, таму? Да, ќе... Може ли на тој микрофон само да прашам врежија дали може таму да уклучам? Не. Да, добро. Еве, тука застанете, овде, повелете. Јас сум Блажо Тилев, иначе ме викат Војвода. Од Струмица сум, иначе сум од Дарвош, близко до тај рудник. И сакам на сите струмичани и цела Македонија да им кажам, веќе има и докази дека од Радовишка ќе почнеш према Струмица, нека погледнат сите дрва со жети. И ќе земе од там примерок и ќе видите цианит има. Струмица веќе дише цианит. Треба да биде јасно на сите политичари. Да не спиите сите. Најголема смртност има Струмица. Замислете од Бучим им, а тука ќе се отвори завршено. И после саката зелката да биде 20 динара, 50 динара, 80 динара. Они веќе знаат оти во зелката има цианит од Бучим. Знаат веќе дека Бучим на труе. Дали сте приметили као одете према Радовиш дрва сит са жати? Земејте малку и однесејте малку во лабораторија да видите дека има цианит на дрвата. А тај цианит лето во воздуху го дишеме. Нели гледате Струмица, умираме, сите сме болни.
Како може ме ние да дозволиме на некој од Златен град земјоделски земјоделје? Они ако сакат пари, јас ќе им кажам дека има пари. Измеѓу Штип и Радовиш има рудник за опал, агати и диаманте. Господино Тито едно време цела Југославија га хранеше со тај рудник. Тај рудник да го отвориме, там не треба цијанит. Само ќе переме и диаманти, ќе вадеме и ќе живееме. Благодарам много. Само ќе дополнам, да, ви благодарам на вас. Ќе се пратам тука. Би сакал да ги прашам активистите за овие наводи кои што ги спомена господинот пред малку што зборуваше. Мислите ли дека тие последици за Бучим се уште се чувствуваат? Аз ке ви кажам, значи, според студија, конкретно за Бучим, она, го знаете, големата вулканска формација на пат, што е од лева страна кој доаѓате, годишно емитира над 10 000 тони кисела прашина во околината. Ова е според професор Мираковски, од негова студија. Мираковски е декан на Штипскиот универзитет. И јас исто и го прашав, кога имавме дебата во Арама овде со сите заедно, ако тој рудник таму Бучим загадува со толку, а во исто време Илубица треба да биде 4 пати минимум поголема од тој рудник, како ова нема загадува цела Струмичка котлина? Па со самото копање ќе загадува. Според студиите таму што се Евромакс, пак ќе кажам, нивните големи непријатели се нивните студии. Ако рудникот, мислам, ова е планината Вака, кога ќе падне Вака, има висинска разлика од 600 метри, ќе влезе во зоната на подземни води. И таму пишува, подземните води се мешаат со површинските во однос 30%. Ако веќе влезе такво загадување подземните води, тоа секаде ќе се распространи. Затоа што Струмичката котлина лежи на води, затоа е така плодно. Од друга страна, еве дури и тоа да не се случи, ништо да нема, хипотетички, тоа не е можно, но еве да речеме дека нема да има никакво загадување, абсолютно никакво. Конкуренцијата на земјоделските производители од регионот ќе кажат, е, со Струмички има рудник таков, ваков, онаков, ќе го уништат брендот на струмичките земјоделци. Но еве, ќе ве прашам, сега нема рудник, нема загадување, а Струмица е најзагаден град во текот на зимата. Да. И тоа е нешто што се таложи во почвата, утре може да се пренесе на земјоделските производи. Значи, како е можно тоа да се случува во еден ваков регион, кој што знаеме дека има една прилично, би рекол, квалитетна ружа на ветрови, так, да се случува таков тип на загадување, кое што се разбира дека влијае на земјоделството. Значи, оно што го имаме во одредени денови во зима се однесува на пикови на загадување кои што надминуваат над 400, 500, 600 микрограми по метар кубен. Но не е цело време така. Значи, тоа се само пикови кога нешто се гори. И тоа е многу интересно и симптоматично. Има денови кога исто се гори, температурите се ниски, луѓето горат. Но ги нема тие пикови. Едноставно не постојат. Постојат само во одредени периоди. Нашите сомневање е дека се гори нелегален отпад за таа работа. Но тука веќе треба да има институции што ќе го откријат тоа, ќе го бркаат тоа и така натаму. Ние ќе поставиме камери, ќе гледаме од кај има оджак, например, кај што има дим. Но тоа, пак, како кажам, мора институционално се решива. Она што го спомнавте дека нели ќе влие на земјоделието, да, влие, но во исто време тоа земјоделие има најмалку инвестиции во однос на се друго, а во исто време продуцира над во Струмичко само продуцира 100 милиони евра секоја година нето ефект за земјоделието. 100 милиони евра секоја година е далеку поисплатливо без ризик по разни катастрофи отколку да имаме рудник кој што ќе дава 20 години помоце или исто, да речеме, но потоа ќе остане за секојаш уништо на земјоделието. Односно, ова го имаме како пример во Радовиш. Прашате го зошто граничарникот на Радовиш, на општина Радовиш, сега бара да се измени законот за минерални соровини и вика он вака, па на мене ми остана само отровите од Бучим, ама јас сега немам земјоделие, немам приходи, нема ништо. Дајте ми сега пари за тоа што имаме отрови останат. Знаете, значи, тоа е проблем долгорочен, ние мора да гледаме на долги стази. Зашто во здрава животна средина, овде, релативно здрава зборам, немаме тешка индустрија? Во Струмица нема тешка индустрија.
немаме ни толкова населеност како на пример Скопје или немаме како рек Битола или рек Осмо и такви тешки капацитети. Значи ова кај нас се решава пак со институции. Добро, еве да ве прашам вас, вие сте советници во Струмица, во Босилово, вие сте во Ново село. А значи да речеме тој активистички живот го збогативте со живот кој што може директно да влијае во создавањето на подобра клима за живење. Успеавте ли во тоа? Успевате ли во тоа? Каде е проблемот? Еве може да одговорите. Па вака, ние долго време се мислевме дали да се активираме политички во смисла на членови на Советот во трите клучни општини во нашиот регион. И мислиме дека ефектите се повеќе од нашите очекувања. Затоа што, например, еве, најважната одлука во четирите општини успеавме да иницираме едногласна одлука во сите општини, значи граѓаните советици абсолютно свесни, за забрана на тешка индустрија, Г1 тешки за загадувачка индустрија во нашите општини, што е на некој вид брана за било какви родници. Тоа е наш активизам, тоа е резултат на нашето залагање конкретно. А во општина Босилово, во Ново село, да кажем, изгласавме одлука за селекција на отпад, за постапување со договори со постапувачи за собирање на отпадот. А организиравме мноштво на акции за садење на дрва, за чистење на околината и така натаму, што значи дека нашиот активизам директно имаше влијание врз подигнување на свеста кај луѓето, но најмногу кај советиците и кај политичките партии да почнат да размислуваат, јас би кажал, модерно, бидејќи ние каснеме за Западна Европа некои си 50-60 години, може би 100, кога во 50-те, 60-те години се јави таму тоа движење, еколошко движење. За жал, денеска не сум многу јас задоволен тие нашите колеги во Западот, ама тоа е друга приказа, но сепак ја подигнаа свеста и ние секојдневно се трудиме. Најеклатантен пример е рудникот, но еве аерозагадувањето, например. Ние бевме кај граничан като Струмица, како активисти, да разговараме, да се нудиме за помош, заеднички да го решаваме проблемот. Така да има донесено одлука во Советот, во другите совети кои што директно ќе влијаат врз иднината на за, и така да ние го иницировме таа капислата, првата каписла за палевбе и сега на реци и колегите, што ние сме само тројца во три општини, така да тоа е многу малку. Но сепак ефектите се големи и последниот овде собир што го имавме како протест против рудникот, поддршка имавме од сите наши еколошки здруженија, па и партиите, што кажуваат дека качивме нивото на еколошка свеста малку поголемо. Благодарам. Имаме тука, значи, публика се насобра малку и од страната. Ако има некое прашање, слободно повелете, кажете ми. Ако не, сакавте вие да кажете, повелете. Ако може со прашање до гостите, би било подобро. Може. Да. Здраво, јас сум Ристо Вучков и доаѓам од село Сушица. Да ви кажам право, мене овој проблем ми дојде веќе преку глава. Јас, еве, поставувам прашање до представниците од политичките партии. Дали не е срамно, толку годин ние постојано пред избори да го актуализираме проблемот со рудник, а моје мислење, моја впечаток како обичен граѓанин е дека тоа се прави намерно за да се избегнат останатите проблеми. Наместо сега ние пред избори да зборуваме за образование, за здравство, за инфраструктура, да зборуваме за сите проблеми кои што постојат, има огромен број проблеми, ние секој пат пред избори рудник па рудник. Значи, имаме референдум за рудник. Луѓето рекоа не. Имавме изјаснување на општините. Луѓето рекоа не. И сега ние ќе подлегнуваме на притисок на некој си Дуј, на некој си Евромакс. И свети Дуј да е, рудник нема. И не треба повеќе со тој проблем да се занимаваме. Точка. Вие како политички партии, представници од политички партии, па дајте еднаш воопшто овој проблем забетонирајте го. Доста е со рудник, нема рудник. Значи не треба овде човек да биде не знам колку образован и кога ќе погледне на доле златна котлина и да каже овде да отвориш рудник треба си будала. И што ние постојано зборуваме за рудник? Дајте бе луѓе, како да ви кажам? Јас би се срамел и сега се срамам. Јас се осеќам многу поголем ВМРовец и СДСовец од многу членови што се во тие партии. Но ми прече кога гледам луѓе активни во Евромакс,
активни и во политичките партии. А тоа тие луѓе вие ги знаете. Дајте расчистите меѓу вашите од двете партии, меѓу вашите симпатизери и да се стави точка на тој проблем. И готово. Не, да зборуваме ни... Ја мислам, треба да расчистиме судно. Значи, не е проблемот Euromaks. Некој му дал на Euromaks концесија. Значи, кој е тоа? Што? Ние. Euromaks, па, државата му дала. Така, државата. Значи, представници во државата се нашите... На која спроведува Euromaks? Представници во државата до сега беа двете политички партии. ВМРО и СДС. Ма јасно. Добро, кој тоа не го разбира? Мислам, јасно го реков. Значи, проблемот е во нас. Прашањето беше... Прашањето, а дајте забетонирате го тој проблем и ставете на вака на дебати пред избори проблеми, реални проблеми што ги имаме. Благодарам. Може јас еден краток одговор само на господинот веднаш да му дадам? Може. Да прашам, еве, за председателот го постави прашањето, ама успешно беше избегнато, кој што беше нападнал активистка на еколошко сдружение, е кандидат за пратеник на политичка партија. Дали ќе се дистанцираат од него или не? И зошто е ставен на листа? Кога 100% поддржува една опција, за која што ние сме против. Повелете? Насилство никогаш нема да оправдам, нито некој од ВМРО ДПМНЕ ќе оправда насилство на, во било која форма во државата. Ако ова е прашањето конкретно за овој коментар, сакам да дадам коментар на сите излагања. Благодарам господине на прашањето што ги имавте во делот на рудникот и екологијата и загадувањето во Струмица. Проблемот е дека институциите не функционираат. Овие 7 години институциите во државата не функционираат. Не може кој да го спречи, не може кој да го спречи управен суд од влијанието на ДУИ и СДСМ. Во општина Струмица имаме најголемо аерозагадување. Во општина Струмица нема инспектори за животна средина, односно има еден инспектор за животна средина кој на Совет за превенција беше кажено дека нема инструменти со кои може да го испита аерозагадувањето во Струмица. Во Струмица имаме проекти, се трошат многу пари под изговор за проекти во екологија, а истива немаат ефект. Таков проект е гасификацијата во Струмица, која има потрошено милиони, милиони денари, а има само 340 приклучоци за 13 години. За домакинства. За домакинствата и за домакинствата и за правните субјекти. Значи проблемот е во нефункционалноста на институциите. На 9 мај кога ВМРО ДПМНЕ ќе биде власт во државата, мора да почне со функционални институции ако сакаме да ја средиме државата. Благодарам за сега. Тука некаде ќе финишираме, меѓутоа пред да финишираме, ако сакате дали се дистанцираат од член, мислам, кандидат за пратеник што име на листа ставен за насилството. Кажа дека осудуваат насилство, како реков? Добро се случи тоа, да. Што треба да се случи тоа, беше наша активистка таму кај што беше, се обиде да ѝ го земе телефонот, се случи некој напад, обид за напад. И што со тоа? Мислам, тоа е само по себе тешко и лошо и само и од самата структура на човекот кажува што се... Но не се обидувајте политички ситни поени да нас врзмаката на другите. Ние постојано како активисти сме нападнати и оценети и со обиди за подкуп и со заплашување и така натаму. Тоа што сакав да кажам дека не знам дали се користи цианид во Бучим или не, но знам дека има во последните 5-6 години има агресивно користење на сулфурна киселина. И има студија од професорката Билјана Балабанова, направена на, мислам дека е на 400 хектари околу Бучим, каде што се земени примероци од многу места, од тавани, од греди и така натаму, каде што, вика, има значителна концентрација на тешки метали на тие греди. Што значи сето тоа навлегува во почвата и така натаму и низ воздухот. Само уште тоа да кажам. Ако на некој не му е јасно што е рудник и дали оди со земјоделие, нека повели во Бучим да ги посети селата Бучим и Тополница. Да разговара со луѓето и да увиди на лице место што значи рудник, да го помири со тој рудник од близко. Дека водата им е загадена кога се бањаат, дечињата имаат црвенила. Не смеат ни стоката да ја пие водата од Тополничка река. Дека имаат секој ден земјотреси од тресењето, додека работеше рудникот. И сето тоа се е веќе загадено и толку контаминирано што тие луѓе немаат ни вода за пиење. Самите ефекти ги гледаме таму на лице место и на вистина е тоа дека Струмица се загадува
од тој рудник. Добро. И само да кажам, совет, извини, ако сакаш од публика. Да. Советот нема да има, рудник нема да има, оно што ќе му стави на дуј. Точка толку. Така. Едно нешто. Сите советници од четирите општини во Струмица кажаа дека се против, донесовме одлука за забрана истражување и експлоатација на метални минерални суровини и плюс сите се изјаснија лично дека се разбира тие се советници се изразуваат лично и во ставот и од ставот на партијата дека рудник не сака да има и дека се против отворање на рудник. Тоа е тоа што првично не сплотува нас. Земајте го примерот од советниците. Така треба се сплотиме сите, затоа што на вистина е многу... Тоа беше прашање генерирано од отпорот против рудникот. Не го генерираа ни ВМРО, ДПМН, ни СДСМ. Тоа беше генерирано и со 8 пати ставање од моја страна на Совет, 8-миот пат беше прифатено. Ми имавме многу, многу, многу... Немаше баш расположеност да се донесе тоа. Значи, прво ќе кажам нешто за арбитражите, бидејќи гледам дека доста ја афирмираат во последно време. Македонија има договор за заштита на инвестиции со Швајцарија, но нема со Кајмански острови. Има голема разлика. Тоа е прва работа. Зошто инвестициите наместо директно од Швајцарија да доаѓаат од Кајмански острови, кој што во 2019 година е даночен рај на црната листа на ФАТКА. ФАТКА, тоа знаат банкариве и полицијава, што значи? Друга работа. Зошто не се плати данок на државата за промена на удел согласно законот за минерални суровини? 7% треба се плати при секоја промена на управувачки патак акции. Тоа не се случи. А во исто време имаме доказ дека се случила промена бидејќи се бараше мислење од комисија за конкурентност, каде што точно е наведено дека се случила промена на управувачки патак акции. Значи некој не платил данок, па се крие. Па имаше после измени на законот за минерални суровини, тоа да се средало некако. Сека уште не помина, но тоа е индикација дека некој криел пари, перел пари и така нато. Друга работа, за арбитражата. Таму вика во законот, мислам во договорот за заштита инвестиции, дека ќе се заштитуваат инвестиции кои што се директно или индиректно, но не оние што се под 50% учество од швајцарски капитал. Евромаксима може да проверите ден денес 43%, односно тоа е удалот на Цово Вутов, најбогатиот бугарин, кој што преку Кајмански острови влезе во овој рудник. 25% се надуи од Дестани. И сега, како ние ќе излеземе на арбитража? Она што беше замислата за арбитража, беше да се спогодат адвокатите на Евромакс, преку Арлин Закири од ДУИ, и адвокатот на владата, веројатно некој пак од ДУИ, и тука они ќе се договорат, ќе се спогодат. Да не одиме на арбитраж и да се спогодиме. Не, ајде да видиме на арбитраж, па да видиме кој нема добиено дозова за вакви студии, а бара во исто време дозова за експлоатација. По кој закон? Значи, има многу работи кои што криминално се кријат, не се знаат, ајде да ги отвориме да ги видиме. И ние се нудиме да бидеме консултанти на владата во секое време, кој за сака влада да биде, бидејќи Македонија не треба да плаќа. Напротив, ние треба да бидеме оштета. Евромакс имат инвестирано во според сите ревидирани финансиски извешти 25 милиони долари. И они барат за тие 25 милиони долари, ем криви, ем милиарда. Па, кај го има тоа? Кај го има тоа? Ако ова не е корупција, што е? Добро, почитувани гости, почитувана публика што дојде овде и почитувани дискутанти, јас ви благодарам за ова исцрпна дебата. Ова не беше предизборно соочување, ова беше дел од она што се вели граѓански активизам и така ја насловивме мисијата што граѓаните имаат да им порачаат на партиите пред следните парламентарни избори што се одржуваат за неполни две недели. Ви благодарам што бевте гости денеска на 24. Отворено, почитувани гледачи, останете со нашата програма, после оваа емисија следуваат вестите.